Под ведро небо синоќа во Штип одекна староградскиот мелос. Штипскиот градски хор одржа концерт на кој беа испеани 15-тина македонски, но и староградски песни од други земји. Ла Кукарача од Шпанија, мексиканска, имаме израелска Тумба ла лајка, понатаму нашите незаменливи староградски песни, понатаму изворни песни, како Елено Керко и што ги слушнавме доста од ишину, штипските песни за Штип. Токму песните создавани во различни места и градови кои се пеат и негуваат со децении, на едно место собра околу 250 љубители на староградската музика. Супер, одлично. Претставува градот, нашата култура. Треба почесто да има, па да се потсетиме на многу песни стари и млади песни, и сега може и неко ново компонира да песна да се преработи. Синоќашниот концерт е дел од програмата на Штипско културно лето. Мислам дека вечерва прикажа навистина прекрасно нешто. Штип заслужува, и овие луѓе заслужуваат повеќе да бидат гледани и повеќе пати да настапуваат. Општина Штип ги поддржува. Како локација за концертот беше избран амфитеаторот на Штипската библиотека. Соработката со градскиот хор продолжува, секако ние како Национална установа Универзитетска библиотека се вклучуваме и понатаму во содржините на Штипското културно лето, со тоа што следната активност се деновите на Шопов што следуваат во текот на оваа недела. Концертот пред домашната публика е само почеток на активностите кои градскиот хор ги планира за наредниот период. Има доста настапи сега летото. На 25 имаме настап на Штипска културна разгледница, на 31 имаме за Битола и на 1 на Илинденски денови. Посакуваме сите заеднички вака да се дружиме и да ни продолжат овие средби и да живее Штипското културно лето и културата и убавината и музиката македонска да ја презентираме на секаде. До крајот на манифестацијата Штипско културно лето, љубителите на убавата музика ќе имаат можност да уживаат и во концертот на Камерниот оркестар од Битола.